пратеници, почитувани представници на медиумите. Најпрво би сакал само, бидејќи е изгласан дневниот ред, заради јавноста, бидејќи неколку пратеници веќе дискутира во однос на измените на Законот за урбанистичко планирање, да информирам дека после нешто повеќе од година дена носењето на Законот за урбанистичко планирање се побара потреба за допојаснување, допрецизирање. Уште од основањето на ИРЛ, кога работиме на некоја тема поврзана со урбанизација, постојано ги слушаме истите изговори. Не е во наша моќ или не сме надлежни за тоа, законите се такви, а законите речиси никогаш не се во корист на граѓаните. Едноставно, дневниот ред на споменување без оваа точка, односно без точката предлог закон за изменување. Министрите, градоначалниците, советниците, пратениците и сите други функционери, низ чии што раце поминале овие закони од областа на урбанизмот, пропуштија да разберат една многу важна работа. Тоа е дека ова не се само проекции, цртежи нацртани во детални урбанистички планови. Тоа се домовите на граѓаните, а домот е многу повеќе од местото каде што живееме. Селски здраво. Јас сум Александра. Повелете? Што ви пишав порака, што ви звонев 5 пати. Повелете? Од ИРЛ што не ми одговоривте. Кажете што слободно. Да може да одиме горе? Пошто тука не ни дозволуваат да снимаме на паузаста. Добро, ама имам координација се повторно. Немате пак време? Повелете слободно, каде да застанем? Ајде, горе каде што може да снимаме. Без оглед дали се работи за населбите во Скопје, како што се Тафталиџе, Карпош, аеродром или пак другите градови во Македонија, постојано се трудиме да ги обелодениме злосторниците на кои што не им е битен квалитетот на животот на граѓаните, туку им е битен само личниот профит. Морам да ве прашам, дали сте били у Чаир у скоро време? Да. Тоа се две дивоградби во Чаир. Ова е една комплетна дивоградба. Господјо Морачанин, како е можно ова да се дозволи? Вселени се луѓе, живеат таму, изградена е од 2014 до сега. До неа залепена е уште една зграда. Како е можно да се дозволи ова? Јас прв пат ја гледам сликава. Не знам, еве велите во општина Чаир. Ако е ова дивоградба, тогаш е страшно. Како е можно на 2 километри од центар да се дозволи ваква дивоградба? Очигледно е можно. Очигледно, ако е ова дивоградба, некој затаил во своето работење и затоа треба да биде санкциониран. Да, и овие треба да се срушат според мене. И претходно знаевме дека во оваа општина има проблем, но кога ни стигнаа пријави од граѓани, свативме дека граѓаните таму се оставени сами на себе. Сакавме да откриеме колку нивниот дом е безбеден и како институциите го штитат истиот. Но мислам дека никој од нас не беше свесен колку тешко ќе биде да се стигне до вистината во овој случај. Додеваш ти со Трафалгар сквер или пак Шанзелизе. За Париз, Малме, Венеција, Рим или пак Њу Јорк и Беч. Чаир е една од најстарите скопски населби. Првите записи датираат од 14 век. Сирава и улиците околу потегот на Цветан Димов се практично символот на стариот Чаир. Токму овде се наоѓала трпчева мејана. Тука се собирале градските боеми и градскиот еснав. Едноставно, Чаир бил темелот на Скопје, како што би рекле чаирчани. Или Чаир е првиот центар на збиднувањата во Скопје и местото во кое што соживо делеле угледни еснавски фамилии од сите вери и етникуми.
преку таа една многу фина споредбена фотографија на планот од 17-та година за градење на тој дел од Скопје и она што денеска се случува преку Google Maps во таа една компаративна анализа ни покажа дека од тоа што било тогаш представено како еден концепт на еден современ град со јавни простори помеѓу нешто што наликува на денешен аеродром, каде што ги имаме тие зелени површини помеѓу објектите, каде што нема сообраќај помеѓу објектите, каде што децата слободно трчаат и си играат, има чист воздух и така натаму, има еден оставен простор кој што требал да биде парк. Низ годините како се менуваат идеологиите, тој парк завзема една сосема поинаков тек на работите. Чаир е најмалата општина во Скопје, е составена од 6 населби кои делат површина од 3,5 км квадратни. Според проценките на општината сега има околу 80.000 жители. И тоа на тројно помала територија од пред децентрализацијата во 2004 година. Затоа Чаир е и најгусто населената општина, не само во Македонија, туку и во Европа, со над 20.000 жители на 1 километар квадратен. Со новиот урбанистички план во општина Чаир планирани се повеќе нови згради. На овој простор што ги дели општините Чаир и Бутел, предвиден за зелен појас, ќе никне висока зграда што ќе ни го сокрие сонцето и проветрувањето, се жалат жители од двете општини. Кога пред неколку месеци дојдов да работам во ИРЛ, не очекував дека работите ќе се одвиваат толку интензивно. Откако ни стигнаа пријавите од неколку граѓани на Чаир околу проблемот со урбанизацијата и дивоградбите, меѓу другите имаше и една пријава за многу специфична зграда. Се работеше за огромен објект кој што граѓаните од општина Чаир го нарекуваат Титаник. На терен објектите се наоѓаат лесно на само 10 метри од гинекологија Чаир до основното општинско училиште. Изгледаше неверојатно како некој дозволил во урбанистичкиот план на вака мала улица да се проектира објект од вакви димензии. Не ни беше јасно како е можно да се изгради волку голема зграда без одобрение за градење и никој да не го спречи тоа. За да биде уште пострашно, веднаш до оваа зграда се гради уште една зграда исто толку голема за која што граѓаните велат дека е дивоградба. Првото нешто што го направивме беше да видиме дали навистина овие огромни објекти се дивоградби како што велат граѓаните. Во општина Чаир прашавме дали за тие парцели постојат одобренија за градба. Одговорот од општината ни ги потврди нашите сомнежи. Следно беше да разбереме како воопшто се случил Титаник. Кој ги градел овие објекти и како воопшто е оставено да се изградат овие 12 катници без никаков надзор и контрола. Беше многу потешко од вообичаено да откриеме кој е инвеститорот на овие објекти. На брифинг со Висер Ганиу, градоначалникот на општина Чаир, не дојдовме до некој конкретен одговор. Тој беше упатен дека зградите се дивоградби, знаеше дека за Титаник се менувале инвеститорите, меѓутоа не знаеше да каже што точно се случувало. Ми спомна дека за овој објект веќе е почната и некаква постапка за легализација, што за нас беше тотално неочекувано. Во урбаниот дискурс, легализација на дивење не треба да постои како термин. Семантички е погрешно. Не можеш ти да легализираш дивење. Што тоа значи? Тоа е ќе легализираме убиство, ќе легализираме криминал. Мислам, што тоа значи? Правно прво треба некој да го објасни, нели? Мене ми е јасно зашто тоа се случува кај нас, бидејќи најверојатно владеечката, не ја велам структура, ја велам текстура, бидејќи у владеечката текстура јас тука ги ставам не само оние што ја водат државата сега, туку и сите оние што се околу нив, вклучувајќи ни нас граѓаните, бидејќи ние сите индиректно некако сме одговорни за сето ова што се случува. И заради тоа се прават некои реторики кои што се погрешни, како легализација на дивење. Откако пративме барање по слободен пристап до општина Чаир за сите документи поврзани со зградите, се обративме и до катастар. Според нивните записи, овде има 3 куки, но во реалноста има зграда со 2 влеза. Според фотографиите прикажани на Google Earth, зградата почнала да се гради меѓу 2013 и 2014 година. Според деталниот урбанистички план на оваа локација е предвидено да се изгради објект со приземје плюс
3 ката. 11 години подоцна на парцелата има објект со 126 стана. Дивоградби секогаш ќе се појавуваат во систем каде што има недостаток на оној диалог помеѓу град и човек. И секогаш ќе има и се повеќе. Ќе ги легализираме сега овие, ќе се појават други. Тоа е се затоа што има плодно тло, плодна почва за тоа. Претрагата низ јавно достапните датабази и податоци од катастар ни го откри најважниот детал – имињата на собствениците на земјиштето. Односно, браќата Ќамил и Чајл Буши и фамилијата Речи. И тука свативме дека зградата што се гради до Титаник е всушност засебна зграда на друг инвеститор. Станува збор за 2 дивоградби на земјиште од фамилии староседелци во Чаир. Гани Речи, тој е еден од 6 собственици на ова земјиште и човекот кој најчесто се јавува како подносителот на документите во катастар. Сабедин Буши пак е син на Ќамил Буши и внук на Чајл Буши, собствениците на земјиштето по Титаник. Иако неговото име не фигурира во ниту еден од документите од катастар. Тој е човекот кој беше посочен како некој кој ги води сите работи околу објектот Титаник. И освен што има своја фирма за градежништво која основал минатата година, Сабедин е активен и во партијата ДУИ. Од фотографиите кои се објавени на неговиот Facebook профил можеме да видиме дека Сабедин присуствува на средби и состаноци во партијата, а близок е и со сегашниот градоначалник на Чаир Висер Ганију, но и со поранишниот градоначалник Изет Меджити. Конечно имавме некаква трага од тоа кои би можеле да бидат инвеститорите. Па почнавме и да ги контактираме. Земјиштето на фамилијата Речи е поделено со собственост на уште едно лице – Неџат Салију. Речи и Салију одбија било каков контакт со нас. Единствен што прифати да се сретне беше Сабедин Буши и со него договоривме неофицијален разговор. Сабедин Буши не се идентификуваше како инвеститор, но раскажа 5 различни верзии на настаните. Во едната верзија, тој и неговото семејство не се инвеститори, туку само собственици на земјиштето врз кое е изграден објектот, а го градела некоја турска фирма. Во другата верзија, инвеститорите се откажале на сред градба и се заминале, а потоа цело време зборуваше за неговата комуникација со општина како тој да е инвеститор. Зборуваше дека планира да ја легализира оваа градба, па дека меѓу 2013 и 2014 поднал барање за одобрение за градба, и тоа за зграда од 10 ката, и во последната верзија на настаните, Буши кажа нешто што тогаш ни се вида многу нелогично, че во 2018 година платил комуналии за 33 стана. Во тој момент, ова ни се вида како уште една апсурдна верзија од човек што сака нешто да скрие. Процедурата за одобрението за градба и усогласеноста со ДУП-от се гаранција дека некој инвеститор ќе изгради безбеден објект и треба да демонстрира дека се исполнети условите за заштита од несреќи, како поплави, како земјотреси и десетици други ризици. Секој проект прво имате во проектантските организации некаков вид на внатрешна контрола пред да се даде на ревизија. Ревизија ги контролира законските, нормативните и стандардите по кои што се проектираат објектите и со извештај се потврдува дека тој објект е безбеден од многу аспекти. Тука имаме уште еден вид на ревизија, тоа е супер ревизија на Институтот за земјотресно инженерство, кое што ги тестира уште еднаш конструкциите по однос на нивната сеизмичност. За бесправно изградените објекти не може никој да тврди дека се градени по таа процедура. Вчера околу 17 часот кровна конструкција од зграда на улицата Серава во Чаир беше срушена, а според очевидците причината е силниот ветер. Видете, најверојатно ние живееме на среќа тука и тоа живење на среќа не знам уште колку ќе не послужи, тоа најверојатно го знаат најдобро жителите на Стајковци, што ги поводи пред неколку години. Што ако се случи во Скопје малце посилен ветер? Што ако се случи во Скопје малце пораен дожд повеќе од неколку денови? И најверојатно тие работи, не дај Боже да дојдат кај нас, нема како да се справиме.
На кај 10? Добро. Океј. Фала ти. Чао. Колку време го чекаме ова? Не знам, на 19 валја. Не се сеќавам кога ги спомнам. Па 2 недели поминаа, мислам. Додека ги чекавме документите од општина Чаир, на интернет најдовме оглас за изнајмување на стан баш во зградата Титаник. За побрзо да дојдеме до информации, да знаеме кој инвеститор, дали становите имаат имотни листови и како становите изгледаат од внатре, одлучивме да го исконтактираме лицето од огласот. Ова е пошироко. Овде неќе. Не бе. За жал, резултатите од овој обид да дојдеме до информации беа тотално неуспешни. Ало, здраво. Даниела на телефон што ви пишав порака. Кажете ми, станот го издавате уште или не? На Серава. Собственикот на станот не бил моментално во Македонија, не можеше да не го покаже станот и ќе се вратил за неколку месеци. Во тој момент се најдовме во ќорсокак. Едноставно изгледаше како целото истражување да ни пропаѓа, па така одлучивме директно да одиме и да разговараме со станарите на Титаник малку порано од нашиот првичен план. Кажете ми, инфраструктура, гледаме дека улиците се раскопани, проблематично е ако заврне. Што да ти речам? Жалевте дека е градоначалникот? Имате ли некој... Како да се жалиме? 20 години ти тука се... 20 години, што направи? Ништо. Јас доста сум шетал по Европа, ме разбираш. Све сум шетал. Тука е Занзибар, кај нас. Имате забелешки за... Катастрофа. Само толку може да тоа катастрофа, ништо. А нас не интересира да имаме малце по-добар живот тука нашем. На вас највеќе што ви смета е? Тука вие сте жител, колку години живеете овде во вас зграда сте? 2 години. Добро. Ви фали нешто, лифт, гледам дека еден има. Имам. Не е досредено, некои кабли виса. Да, сите се ставаме тука. Да, се пожаливте некаде за ова? Не за тоа, ама еден саат нема. Са 4 фамилија има еден саат, 4-5 фамилија. За струја? Опа, како плаќате? Пола, сите. Делите сметка? Одеднак. Кога врне дожд, имате проблеми со улицата? Каде? И како е можно во нова зграда? Ви се пожаливте некаде? Не сум се пожалил, не го да се пожалил. Цело фамилија сте овде? Има закон и закон да го Зошто сте дадали, сте платили да се закануваат? Тоа си е ваш плата? Тоа е друго, ама луѓето да се патиши мисле. Подоцна во разговорите со надлежните, дознавме дека комисија назначена од општината направила увид во оваа зграда и дозволиле во овие услови да живеат луѓе. На инвеститорите и на приватниот сектор, колку што ќе им дадеш, они ќе земат толку и повеќе. Не само кај нас, секаде во светот, тоа е истата приказна. Истото се случува, односно има истиот потенцијал на несреќа. Бизнес секторот, приватниот сектор секогаш е машина која што меле бескомпромисно и остава зад себе траги на уништување. По средбата со станарите сакавме да дознаеме на кој начин тие се снабдуваат со вода и струја, па затоа се обративме во Водовод и во Еван. Од Водовод ни одговорија дека оваа зграда е приклучена на диво и дека постои решение за исклучување.
Решението, за жал, е напишано кон непознат сторител, што значи дека ниту тие не знаат кој е вистинскиот инвеститор на оваа зграда. Од друга страна пак Евана ни дадоа еден интересен доказ. Иако очекувавме да ни кажат дека сите станари се приклучени на диво бидејќи е дивоградба, тие ни известија дека неколку стана се веќе легализирани и правилно приклучени. Односно, иако се потребни 97 броила за целата зграда, приклучени се само 15. Не ни беше јасно како е можно да се легализирани само 15 стана, а целата зграда да се води како дивоградба. Немаше никаква логика и досега не сме се сретнале со ваков легален предизвик. Подносител на барањата за приклучок на овие станови е Сабедин Буши, додека за другата зграда, лепенката до Титаник, Гани речи побарал привремен приклучок од Евана кој му бил одобрен. Ова ни беше првата потврда дека овие двајца луѓе се вмешани со двете згради. И со овие нови докази свативме дека мора да направиме уште една официјална средба со градоначалникот на општина Чаир. Добро, сега не имам информација дека таа зграда не се легализира како зграда, туку дека се легализираат одвоени станови. Мислам дека имат Како е тоа можно? Имат право. Законот им дозволува, значи као поединечни целини да се легализира зграда стан по стан. Добро, кој е инвеститор на оваа зграда? Не, неколку месеци ве се обидуваме да дојдеме до тоа кој е инвеститор на оваа зграда, не можеме. Кој е инвеститор? Кој поднесува барање за легализација? Па, тоа е најубаво со правната служба, ќе ви одговорат све. Во документите во кои што ги земавме од катастар, пишува дека собственик на земјиштето е фамилија Буши. Буши претежно ние се знаеме со многу од фамилија Буши што се, бидејќи се тие пак велам голема фамилија. Но во тој дел, пак велам тука треба да официјално да ви покажеме све кој аплицирал за легализација и така натака. Таа зграда фактички пред да станаме градоначалник како стамбена единица веќе била во процес на легализација и голем дел од таа зграда бидејќи биле легализирани становите. Значи, уште пред вие да станете градоначалник, целото завршено. Добро, во списите, во документите што ги кажувате, има ли, не знам, некаков доказ, некаков документ, нешто што би покажало дека они пред 2011 година почнале да градат без таа нотарска изјава? Некој таков документ, нешто, проект, дека го планирале, не знам. Не, такво нешто треба да видиме коректни, немало, него таа и го користеле и иделе преку закон за легализација. Ова е клучната дупка во законите. И сето ова станува можно пред точно 10 години, кога се носи првиот закон за легализација на дивоградби. Со овој закон предвидено е да се легализираат сите објекти кои без дозвола за градба се изградени до 2011 година. И за некој да докаже дека неговиот објект е опфатен со овој закон, потребна е само една изјава на нотар во која тој под кривична и материјална одговорност тврди дека почнал да гради пред 2011 година. Толку. Не мора да приложи ниту еден друг доказ. Таков е случајот и со оваа зграда Титаник и стануваше се по-бизарно како не успевавме да откриеме кој е вистинскиот инвеститор на оваа зграда. И во еден очаен обид да дознаеме нешто повеќе за двете градби, со дозвола на водовод и канализација, скришно го снимавме исклучувањето на зградата од водоводната мрежа. Нашата надеж беше дека еден од инвеститорите ќе се појави кај зградата поради ваквиот потек на водовод. Само неколку лица знаеа за тоа што навистина се случува, а техничката екипа немаше никаква представа. И токму поради ова се случи нешто што сите ни изненади. Еден од техничарите се одлучува да оди против наредбите кои му ги даваат неговите претпоставени во водовод и канализација и се јавува кај човек од општина Чаир, консултирајќи се со него за тоа што да прават со зградата. Техничарот, заедно со неговиот контакт од општината, одлучуваат дека нема да ја исклучат водата и ќе чекаат инвеститорот сам да ги пријави становите. Подоцна, водовод сепак испрати нова екипа во зградата, која што го исклучи нелегалниот приклучок од водоводните системи. Како и секогаш, така и во овој случај, обичните граѓани се оние кои што плаќаат за овие работи. Кои да се инвеститорите позади овие објекти, едноставно не сносат никакви последици.
Ова беше само уште еден доказ за моќта на урбаната мафија и за луѓето во институциите кои што тие ги контролираат. И конечно, после се што видовме, ни пристигнаа документите од општина Чаир. Очекувањата беа дека документите ќе ни го откријат инвеститорот што ги изградил овие 100 стана и инвеститорот кој до него гради уште најмалку толку. Меѓутоа, тоа не се случи. И за двата објекта во ниту еден документ не пишува која фирма ги градела, ниту кој ги дал парите, односно кој бил инвеститор. Барем не во тие што ни беа доставени од општина Чаир, кои беа само 4 решенија за зградите на земјиштето на Буши. Во документите пишува дека како прилог се дадени изводи од регистарот на компании за странска и домашна фирма, а таков документ ние немаме. Тие исто така ни потврдија дека од почнатиот процес на легализација на зградата навистина не се прави на целиот објект, туку на секој стан одделно. Тоа се всушност некакви правни феномени, да речам. Целиот објект, тој што го градел, тој треба да го пријави за легализација како објект, затоа што објектот ја носи целокупноста на содржините, на функциите, на деловите. Значи, имаме таму архитектонски елементи, имаме конструктивни елементи, имаме машински елементи, хидротехнички елементи и тие треба да се легализираат. Не може стан по стан да се легализира. Ова ни се чинеше како една тотално нелогична процедура и беше јасно дека ќе мора да се соочиме со човекот кој ја водел општината во времето кога никнала оваа градба. Изет Меджити е еден од најмокрите луѓе во партијата. Тој е подпредседател на ДУИ и со сериозна подршка меѓу членството. Неговиот најсилен адут е Чаир, кој важи за бастион на интегративците и каде што тој помина 3 градоначалнички мандати од 2005 до 2017 година. Фалиндер. Меджити денес е пратеник во собранието и може директно да придонесе за подобрување на законите за урбанизацијата. Господине Меджити, на улица Серава има една зграда, 10-катница, која што е дивоградба. Таму се веќе вселени, ако сакате и ќе ви покажам. Мислам дека и знаете за која зграда се работи, затоа што го знаете, ова е од вашиот мандат. Реагиравте ли за овој објект? За самиот факт дека е дивоград, значи имал реакции, имало, па сигурно имало записник од инспекторите во општината, дале таму. Мислите или знаете дека дефинитивно некој е отишол на терен? Сега, не може, мислам, тоа е пред многу години, значи треба тоа што памтам, мислам, но како процедура, значи инспекторатот сигурно постапил по законските обврски што ги има. И затоа не е легален објект, туку е дивоградба. И подлежи на закон за легализирање на дивоградби. Добро, прашањето ми е зошто досега, ако некој реагирал воопшто, зошто не се гледаат резултатите од реакцијата? Станарите сега дополнително бараат да се легализира стан по стан. Мислам дека ако влезете во проблематика, ќе сретнете, значи скоро сегде, значи има право, значи според законот, значи да ги плаќа комуналиите инвеститорот за целиот објект или пак индивидуално за секој стан. Дури може да има и договор, значи кога самиот собственик, значи купувачот на станот да ги плати комуналиите. Решенијата за легализација се носат сега, последните неколку години. Прашањето ми е, пак ќе повторам, зошто никој не реагирал на ова? Има случаи во кои што се одговара и кривично, во кои што, например, општината руши дивоградби. Вие во вашиот мандат имавте буџет за уривање на дивоградби? Имало и уривање. Имало и уривање. Меѓутоа, во овој случај немало ништо такво, затоа што не постои некаква кривична одговорност. Па не, овој спаѓа во тие 400.000-500.000 објекти во Република Македонија. Затоа е донесен законот и тука е постапена по законот. Кога почнала после 2011 да се гради? Има изјава, значи од инвеститорот дека објектот е изграден пред 2011.
Значи, освен целата документација, значи елаборат, сметка за струја, вода и исто така е заверена изјава од нотар дека објектот е започнат пред законот. Вие го знаете ли инвеститорот? Да. Кој е? А за тој објект, значи таму собственик на земјиштето 100 години назад е Сабедин Буши и инвеститор, мислам таму има повеќе група на инвеститори. Се знаете и лично, така? Со него да, бидејќи тоа е Чаир. Чаир е 3 км квадрат и мислам се знам скоро со сите. Така стигнавме до финалниот доказ. Сабедин Буши не е само син на еден од собствениците на земјиштето. Тој е еден од оние кои овозможиле преку оваа афера да се профитира од граѓаните во Чаир, без почитување на основните стандарди и квалитетот на живот, што треба да им биде овозможен на сите станари. Но се уште беше нејасно која верзија кажана од Сабедин Буши на првата средба беше вистината. Пратениците и министрите често велат дека законите кои се носат се за доброто на граѓаните. Такво беше и оправдувањето за овој закон за легализација на дивоградби. И така, на грбот на многумина, профитираат малкумина. Тоа што останува неизвестно е што ќе се случи со зградата лепенка до Титаник, за која дури и градоначалникот на општина Чаир ни потврди дека под ниеден закон не може да се легализира. Овој случај бил заташкан. Кој? Па имало кривична пријава за втората зграда на Речи до инспекторат. Не се овие зградички, како што ги градат овие презимите испрата и подкрови како се тие згради. Овие се огромни згради. Ова се многу пари. Некој им прогледува низ прсти. Не може да биде мистериозен инвеститор ако општината се прави дека не знае или во случајов не ги дава документите. Многу малку практично во собранието се дебатира на ваков начин за она што е јавен интерес на граѓаните и за проблемите со кои се соочуваат граѓаните. Би требало да се заземе еден став, односно да се преземат активности од страна на надлежните институции кои што ќе важат за сите. Еве ја ќе поднесам целосна иницијатива да се отвори јавна дебата за сите овие закони.